Колку се рамноправни мажите и жените во политиката во Македонија покажуваат локалните избори кои ќе се одржат кон средината на идниот месец. Политичките партии очигледно многу повеќе доверба имаат во машкиот кадар, бидејќи само 6 жени се номинирани за кандидати и ќе се борат за градоначалничката функција. Можноста да добијат жена градоначалник на овие избори ќе имаат Скопје, Арачиново, Битола, Могила, Тетово и Чаир. Во останатите општини во фотелјата ќе седне маж, без разлика на исходот од гласањето. Во моментов, од 81 градоначалник во Македонија, оваа функција извршуваат само 4 жени, или вкупно 5%. Тоа се Теута Арифи во Тетово, Билјана Беличанец Алексич во Кисела Вода, Жанета Чушевска во Градско и Анастасија Олумчева во Богданци. Интересно е да се напомене дека на локалните избори во 2009 година не беше избрана ниту една жена за градоначалник. Истражувањето на Народниот правобранител покажува дека иако жените представуваат третина од вработените на локално ниво, тие значително помалку се застапени на раководни позиции во рамките на локалната администрација и локалните јавни претпријатија. Жените таму држат само 1/4 од раководните позиции. Истражување, спроведено од Министерството за труд и социјална политика, пак покажа дека 2 пати поверојатно е маж да биде вработен во локалната администрација и јавните претпријатија, а веројатноста маж да биде поставен на раководна позиција е 3 пати поголема во споредба со жените. Во кандидатските листи за советници има нешто подобра слика кога станува збор за застапеноста на жените во однос на мажите, но тоа се должи на законските прописи според кои 40% од кандидатите мора да бидат од малцинскиот пол, во овој случај женскиот. Интересен е парадоксот кој се случи при предавањето на кандидатските листи за овие избори. На една помала партија, ДИК, мораше да ја врати кандидатската листа за една скопска општина, бидејќи во неа над 60% од предложените кандидати беа жени. Каква е сликата со родовата рамноправност во државната администрација? Во моментов, 1/3 од пратеничкиот состав на парламентот се припаднички на понежниот пол, но мора да се нагласи дека тоа се должи на воведената квота за застапеност на половите уште во 2002 година. Од вкупно 41 пратеничка, најмногу се од опозицијската ВМРО ДПМН, во чии редови има дури 17. Владеачката СДСМ во собранието ја представуваат 13 пратенички. Значајно внимание во однос на родовите права и родовата рамноправност е посветено во новата програма на влада 2017-2020. Сепак, од 25 министри во владата, само 4 жени се носители на функции. Тоа се Радмила Шекеринска, Мила Царовска, Рената Десковска и Зорица Апостоловска. Владата минатиот месец во еден ден назначи 67 директори на владени агенции и институции. Родовата рамноправност и тука не беше запазена, бидејќи само 7 жени беа назначени за владени представници. Истражувањата покажуваат дека најмалку жени има на раководните места во македонските амбасади и конзулати. Еднаквоста меѓу мажите и жените е достигната во образованието, а судството пак е единствената гранка во државната администрација каде жените на раководни функции се побројни од мажите. Кога станува збор за економскиот сектор, без разлика дали се работи за државен или приватен, во само 3% од најголемите компании во Македонија, жените се застапени во телата со највисоко ниво на донесување на одлуки. Извештајот за глобалниот родов јаз за 2016 година ја рангираше Македонија на 73-тото место од вкупно 142 земји.